случајот рекет е тест за системот во земјава. Институциите треба брзо и ефикасно да ја завршат истрагата. Во спротивно, довербата од граѓаните ќе биде сериозно нарушена. Вели во интервју за Канал 5 првиот собраниски спикер од независноста на државата Стоен Андов. Според него, сумнителен е фактот што Катица Јанева се споменува како директен учесник во случајот. Ја истражуваат нејзината поврзаност, но не е повикана да даде исказ во обвинителството. Тежок удар на институциите е нанесен. Се че зависи од тоа како ќе биде разврската. Ако се консеквенции извлечат, ако се преземат сите мерки и се донесат такви мерки, тоа може да се ублажи впечатокот. Иначе, сега за пред народот, нашо оде, кај граѓаните и кај нашите странски партнери, влијателни, кои и добро ни сакат, ова е надвор од разумот што се случува. Никој тоа не го очекуваше. Сега е на испит нашето правосудство, правосудниот систем. А без правосудство нема ни демократија, нема ништо. Правосудството мора совесно и одговорно да ги врши своите функции. Главната јавна обвинителка, на специјалното обвинителство, предизвикува сомневање со својата активност, а при тоа таа е оставена надвор од случајот. Од обвинителството, да речеме, или во судство и така натаму. Тоа директно влијае на поништување на довербата на граѓаните во системот воопшто. Андов е дециден дека со овој скандал власта изгуби многу, но токму извршните органи се тие што треба да дадат резултати, за да не отворат нови сомнежи. Ако не се заврши ова работа успешно, останува сомневање дека политиката делумно и мешана и има своји интереси во рекет. Не знам дали се они свесни, ама многу изгуби со овој рекет. Со овој случај со рекет. Власта многу изгуби во угледот меѓу граѓаните. За жал, така е. Граѓаните се строг судија. Во меѓувреме, обвинителите и судиите се на годишен одмор. Дали ќе се продолжи притворот на Боки 13 и Зоран Кичеец? И дали ќе биде проширена истрагата од главната обвинителка Вилма Русковска? Одговори се очекуваат во втората половина на овој месец.